Локални или регионални теми, со мене во студиото е господин Костадин Ристоманов, представник од Здрава Котлина. Добро утро, добре дојдовте во утренски брифинг. Се случи вчера една судска одлука, односно јавност дозна дека Управниот суд ја отфрли тужбата на Euromax Resources, со поточно нивната жалба за одземената концесија која дојде со одлука на влада во 2019 година. Дали ова последен од во низата процеси или се уште е случајот некаде на средина? Прво, благодарам на вас и вашиот слободен печат да се обратиме на јавноста и веднаш да кажеме дека ова е очекувано за нас, ваков епилог, но мора да кажеме дека според нашиот законодавен систем они имаат сега право да се жалат до Вишиот управен суд. И како што знаеме, на предходната одлука Вишиот управен суд ја поништи одлуката на Управниот суд и ова се вртиме као на вртелешка, постојано ќе се вртиме. Колку пати може да се повтори истата оваа постапка и да се играат ваков пинг-понг судовите? Ние, искрено да ви кажам право, овој правен лавиринт, него познаваме многу. Знаевме дека Вишиот управен суд треба да донесе конечна одлука и тоа ќе биде завршено овде во Македонија како случај, нели? Но Вишиот управен суд не донесе мериторна одлука да нареди или да одлучи што да се прави, туку Вишиот управен суд на претходната нивна жалба само ја врати постапката на повторно разгледување. Така да сега ова одлука на Управниот суд всушност што ја потврдува одлуката на владата за одземање на концесијата, ја потврдува исправноста на одлуката на владата да биде одземена концесијата. Сега Вишиот управен суд има две опции: повторно да ја врати на разгледување или да ја он потврди одлуката, да ја потврди исправноста и законитоста на таа одлука и со тоа приказната овде да заврши. Се надевам дека Се во рацата на Вишиот управен суд. Вишиот управен суд. Но Вишиот управен суд, поучен од претходното нивно работење, најверојатно, а и тоа е клучен аргумент зошто ова се врти во круг, најверојатно не може да најде правна аргументација и да пресече, можеби плашејќи се од идно меѓународно арбитрирање, како што се закануваат концесионерите, или пак плашејќи се од последиците по нивната одлука, можна одлука, ако биде во корист на концесионерот. Но, они многу добро знаат, како што рече и премиерот во едно обраќање при одзимањето на концесијата, дека од 9 точки на договорот, концесионерот успел да обезбеди, да сработи само две. И сега, покрај тоа што ние велиме овде судството било корумпирано, не знам какво. Не знам кој може судија на таквата изјава на премиерот, кај што само уште 7 точки имат за исполнување, имале, пошто рокот е завршен, кој може да донесе одлука да биде во нивна корист пред судот. Не знам кој може нормален тоа да го сработи, поготово што ние излеговме уште порано со изјава дека на крај крајава, дури тоа да се случи, ние повторно нема да дозволиме да има рудник на тоа подрачје, затоа што целиот тој процес е една ненормална идеја, еден ненормален проект да сред најбогатата, најплодоносната котлина, котлина која храни цела Македонија, да се отвори рудник и со тоа да се уништи условите за живот во идните 2 до 3 години. Кога сме кај хранењето и кај целата економија, токму тој аргумент го користат концесионерите кога бараат да прават рудник. Таму нивното тврдење е дека тоа ќе раздвижи цела економија и сите околни места на истокот ќе живеат од тие рудници. Нашиот народ во минатото бил многу помудар од денеска и има многу изреки. Викат дека кога на врба ќе се роди грозје, тогаш и може и рудник и земјоделие да одат заедно. Еве, јас постирав на мојот Facebook профил, може секој да отвори да види една снимка синочешна од тоа јаловиште, како изгледа едно јаловиште во рудникот Бор.
Значи бојата е портокалава, има една небесно плава, една зеленкаста плава боја внатре. Тоа се толку отрови, толку химикалии тамо, што не само што ќе загадат подземните извори, не само што ќе се загадува околината, туку и селата почва. Нивните студии, впрочем, пишува дека за наредните 20-ти на години од нивното работење, на целата струмичка котлина ќе се исталожи слој од прав негде околу 15 сантими, а тој прав е точно таков контаминиран од сите тие нивни тамо процеси на дробење на јеловината, што значи дека почвата ќе биде уништена, подземните води ќе бидат уништени, воздухот ќе биде загаден и ние се збориме за развој на земјоделието. Дали вие или било кој од нашите гледачи би купиле утре производ од Иловица, штука од Босилово? За економијата може би мислат комплетно да ги заменат едното со другото. Кој ќе купува од тоа и како ќе го развијат земјоделието, не знам, може би само да имаме во нивните програма кои што успеавме да ја добиеме од таа резимето, само не скратената варијанта, а не целосниот елаборат, пишува дека планира да инвестират во болници. Значи, ќе имаме развој на болници, на болничко ликување. Зошто? Можеме да се предпоставиме. Токму тоа сакав да ве прашам, кога сме кај документите, проектите, анализите, сте го виделе ли вие оригиналниот проект, ваков каков што сега го туркаат концесионерите. Конкретно ве прашувам за анализата, односно оценката за влијанието врз животната средина. Овој проект е срам за нас како држава, срам за предходните луѓе кои били на власт, министери, премиери, а за тоа што и ден денеска, и ден денеска, нека ме негира некој ако може, немаме можност да дојдеме до тој комплетен елаборат за оценка на влијање во животната средина, кој што едно време беше прогласен за државна тајна, па се симна таа одлука за државна тајна, но тогашниот заменик министер за екологија Јани Макрадули не одби да ни ја даде со образложение дека тако имале ветено на инвеститорите да се зачуват нивниот идентитет или не знам какво бесмислено објаснување. И ден денеска оваа студија е државна тајна. Може би затоа што ние добивме некои си фрагменти од англиската нивна верзија, во кој што тамо има едно интересно делче кај што пишува за вработувањето што они толку многу го истакнуваат дека ќе вработат многу луѓе, едно од вработните местата кои што ќе зима многу пари, пишува комесар за иселување. Најверојатно не мислат на желките или на лисиците таму што ги има да ги селат, мислат најверојатно на Иловица и Штука и околните села, да ги селат, бидејќи не знам што би работел тој комесар за иселување. Значи, за тоа они го крие. Што пишува во нивниот проект? Ние имаме добиено едно скратено резиме од неколку 30 на страни, во кој што и тоа што го има е доволно да докажеме дека проектот е работен како кога вие припишувате на испит некаде да припишувате. Да ве прашам, бидејќи представникот на концесионерите гостуваше во вас студио кај колегата Сашо пред еден месец и рече дека сега веќе се разговара за модерни технологии, дека веќе не постојат она од кое што вие се плашите и таквиот начин на вадење суровини. Постојат ли такви модерни технологии, ви кажа, или со какви модерни технологии ке се вади рудата? Прво, не е коректно сега во отсутство на нивни представници ние да ги уговараме и да зборуваме. Ние ги канеме постојано да бидеме заедно пред вака, пред камерите и да ги разгледаме аргументите, но очигледно они се изгорени од неколкуте гостувања заеднички на нашите локални телевизии и се бегат како дјавло темјан од нас. Не сакат да се соочат со фактите. Факт е дека ние дури знаеме повеќе од тоа што подпаролот или некои други таму лица вработени кај нив знаат повеќе за таа студија. И таквите модерни технологии, они сега не ги викаат киселини, они ги викаат пенушевци. Знаеш, нешто ти земјата да ја возбудиш и да доведеш до позиција на
да се створи пена. Тоа е киселина или не е киселина? Епа, нека кажат они тоа, но не било. Тоа били пенушевци, таа као бидејќи пена за бичење. Бидејќи на почетокот кога се појави оваа идеја, кога се појавија концесионерите, овде се зборуваше за цијанит. Значи, прво и основно, треба да знаеме дека има две концесии. Првата концесија, која што сега во моментот е одземена, подразбираше само ископ и носење на рудата во Бугарија. Втората концесија што ја доделија во така наречената во време кога државата не функционирала, нивното оправдание зошто тие 7 точки од договорот не били исполнети, го имаме и тој документ, пишува дека во тој момент кога оние требале да ги набават тие документи и сите согласности, државата била нефункционална, постојано сме били во избори и така натаму, но во таква нефункционална држава они пак успеале да си ја земат и втората концесија да ја добијат. И сега, затоа не им држе место таквото оправдање. Како може нефункционална држава да добиеш точно концесија за втората позиција? Така да немат они оправдување за тоа. И мислам дека главниот клучното е тоа што во таа втората концесија која е земена како територија, планирано е едно огромно јаловиште, една огромна насипна брана од материјалот што ги копат. Јас случајно сум градежен инженер, па знам што значи насипна брана и како се прави, нели? Полагавме такви испити на факултетот. А веќе имаме такви проблеми во други градови. Значи, најголемата, планирано е највисоката брана во Европа од 276 метра. Насипна брана од отпадниот материјал, а од узгоре они ќе истурат тие киселини и остатоци од лужењето на отворено. Благодарение на нашата активност успеа парламентот да донесе закон за забрана на отворено лужење со киселини, со цијаниди и така натаму. И сега они се соочени пред еден друг факт, еден друг проблем дека во моментот они и да еве да им ја дадат утре, па нема дозвола за работа со на тој начин. Така да суштината на проблемот е во тоа што они не се ни рударска компанија. Они се дојдени како и на многу друго место да се обидат, да добијат дозвола, да ја продадат после на вистинска рударска компанија, најверојатно некоја кинеска компанија како што се случи во Бор, и они да си ја поделат колачот. Нема, они немат ни еден рудник, немат ни еден рудар, никаде активно не работа, така да приказната воопште не е. Еве ова што случува сега по судовите. Ова е, на нив им одговара само да се влечи по судовите, да добиат популаризација на нивиот проблем, да народот слушне дека они стварно имат проблем со судовите, дека они се за жалење и така натаму, за да имат аргументација додат на меѓународна арбитража. Што очекувате од таа меѓународна арбитража, доколку се случи? Нас тоа не ни интересира повеќе, затоа што ние сакаме да и набркаме таквите белосветски добронамерници во наводници, кои што делат маски и заштитни скафандери во болници и дават плугови ралца за нивната социјална одговорност. Концептот на обштествена одговорност претежно е измислен за компании кои на некаков начин ја повредуваат животната средина. Се пофалија од таму дека доста до сега инвестирале. Само како дел од обштествената одговорност на страна од инвестицијата рудникот. Не е логично. Видале ли нешто жителите на околните села? Ние тоа го викаме класичен подкуп на гласачкото тело. Клачен подкуп и придобивање симпатии, бидејќи они 5 пари немат сработено, 5 пари немат заработено, а они се расфрлат со пари. Еве, ние имаме некои податоци, објавивме на нашата страна на Facebook на Здрава Котлина, но веќе и повторам за оние кои што не слушнале. 2019 година за социјална одговорност и слично за јавна промоција, ние викаме за подкуп и купување на јавно мислење, се потрошени 104.000 долари. Во 2020 година 138.000 долари, но еве интересно, 2021 година за 9 месеци само 359.000 долари. Тоа е некаде за 3 пати повеќе од редовните годишни нивни планирања и инвестирања во
така наречената социјална одговорност. Што е најинтересно, што буди сомнешка и нас, последните три месеци пред локалните избори имат потрошено најмногу 219.000 долари. А јавноста се прашува и ние прашуваме каде се потрошени 219.000 долари повеќе скоро како за двете претходни години. Овие податоци јавно ги објавуваат. Тие податоци ние ги добиваме, може да ги добиеме како и секој друг на берзата на Торонто, каде што они таму морат да ги објават нивните активности секој месец и така да тоа се јавни документи, може секој да го види. Но ние не добивме одговор каква социјална одговорност. Делеа плугови и ралца пред избори, не го правеа тоа. Каде отидува 219.000 долари? Не сакаме да шпекулираме, но очигледно некој начин секој нормален го тоа доведува со локалните избори. Не можеме да утврдиме, не можеме да докажеме. И токму тоа е последното прашање, господин Аристоманов. Локалните избори во нашата држава изгледа се е поврзано со политиката и економијата и општественото живење и спортот. Што ќе се случи и каков е вашиот став за тоа како ќе работат од сега па натаму општините со оглед на фактот дека првпат сега добија три општини, Босилово, Ново село и Струмица по еден независен советник, поточно советник кој доаѓа од вашите редови, од редовите на активистите. Очекувате ли дека може да имаат моќи да ги менуваат овие работи уште пред да се случат? Или барем да имаат увид да алармираат за ваквите работи? Нивното рударско лоби се обиде најпрви преку Министерство за економија да го промени законот во кој што сака министерот да има експлицитно право, дискрецијално право на одземање и доделување на концесии. Успеавме на некој начин да го тоа спречиме, да го во јавноста да излеземе и не знам до кај се е тој закон, мислам се още умирување. Но поучени од тоа дека они се убедуваат на секој начин да продрат по институциите, таму да изборат битката, тоа ти не можат очигледно на коректен начин. Ние на време се сетивме да влеземе во советите за да бидеме, да имаме наши представници, што викаме ние очи и уши, за да знаеме што се случува, бидејќи според законот, кога би дошло до промоција на нивниот елаборат, сега они, еве, утре да им дозволат нив нешто да работат. И не само нив, и на било кој, они мора да спазат да постапката за да оценката на влијанието врз живота среден тој елаборат да го сработат, мора да имат позитивно мислење од населението, од невладените организации и на крај од општинските совети и градоначалникот. Без такво позитивно мислење не може да има никаква концесија доделена на територијата на општината. За крај коментар за вашата сработка со актуелниот министер? Па до сега бевме многу, беа коректни, им благодариме на, еве, јас бев и мој колега бевме директни членови во една таква комисија за промена на законот за минерални суровини. Беа доста коректни до сега и им благодариме на соработката. Бидејќи сосема е известно дека кадрите на ДУИ ќе останат на истите министерски места, па ве прашувам да знаеме каква е вашата соработка и за војдните. Без разлика, не се работи овде за соработка, симпатија или не знам каков интерес. Мислам дека, уште еднаш ќе потенцирам, нема никаква законска основа седумте точки некој да им ги покрие што не ги исполнили на време. Еве, сега ние да отидеме на Марс, мислам на активистите, да нема никој овде. Нив не може тони да не може да ги сработат тие точки. Прво не може да обезбедат вода. Не платиле 213 милиони евра за пренамена на земјиштето. Не го откупиле земјиштето од индивидуалните собственици. Толку многу работа имат и имат невозможна мисија за тоа што суштината е било не да се они да работат, да копат, они само да се докопаат, што се вика народски, до документите, до таа дозвола за работа и после да продадат. Господин Аристоманов, ви благодарам што бевте гостин во денешниот утренски брифинг, бидејќи и вие и другата страна велите дека се повикувате на јавни дебати, а другата страна не дојде, веќе да се обидеме и ние да они декларативно двете страни велат дека секој пат се отворени за соработка, но на последното ланско обраќање од локална телевизија во Струмица со мејл кај што имаме доказ
они откажа. И така да сега само кажуваат дека се отворен за јавност, но ако сакат, еве, овде, било каде, ние стоеме 24 сата кроз 7 за нив. Благодарам за ова гостување. Благодарам. Се гледаме во друга прилика.